Сега може да продолжиме со мачкање на палачинките. Ајде да видиме како оди постапката. Првин земаме, така, една палачинка. Добро. Рековме една палачинка. Што треба сега да направиме? Да ставиме од... Застани, не брзај, полека. Зошто ни е оставен тука кремот? Така. Да јадам? Не да јадеш, каде треба? Полека. Ето така, гледаш кога не брзаш колку е поубаво. Полека, низ целата површина на палачинката нанесуваме од кремот. Ако сакаш, можеш да ставиш и повеќе. Може бело? Може. Те нервира звукот вака што прави или не на палачинката? Добро. Добро е. Одлично. Сега лажицата ја ставаме внатре. Добро. Која ни е следна постапка? Што треба да направиме со палачинката? Да јадеме. Да ја свиткаме првин во ролна. Во ролна. Како се учи? Ете така. И после тоа може да јадеме. Ете, одлично. Стави ја тука за да продолжиме со останатите палачинки. Браво! Ви благодариме за вниманието. Доколку имате прашања во врска со ова видео, пишете ни на имејл kontakt@sinasvetulka.mk. Доколку сакате да проследите повеќе видеа, посетете ја нашата веб страна www.sinasvetulka.mk или следете не на нашата Facebook страница Аутизам Македонија.